Добро вечер. Ви сте на канал 5, во нив ќе гледате. Стигна првата пратка со 3000 руски вакцини. Без помпа ја пречека Филипче и рускиот амбасадор. Да им помогнеме на македонските граѓани со кои уживаме во вековните традиции на пријателство. Најстарите граѓани со хронични болести ќе бидат известени преку своите матични лекари, повикани на пунктовите. Бројките растат, мерките се помалку се почитуваат. Полни кафулиња, семејни веселби, журки во клубови зад заклучени врати. Инспекцијата немоќна да стигне секаде. И најголем број на непочитувачи на протоколите се нерегистрирани угостителски објекти. За сега ништо од идејата на заев за широка коалиција со ВМРО-ДПМНЕ. Пактови со мафија нема, ниту пак ќе подржиме. Мицкоски многу пати покажа дека нема никаков капацитет за заедништво. Запленати над половина тон марихуана во две полициски акции на југот од земјава. Требало да заврши во Грција и во Турција. Со авион на Ер Србија на Скопскиот аеродром пристигна првата пратка со 3000 дози од руските вакцини Спутник В. До крајот на овој месец се очекува да стигнат вакцини и од кинеската Синофарм, Астразенека и од Файзер. Нарачани се вкупно над 2 милиона вакцини. Но до сега само 120.000 граѓани се пријавиле за имунизација. Тамара Стојкова ги има деталите. Од Москва до Белград преку посебен DHL лет, а од таму до Скопје со редовна линија на Air Serbia. 3000 вакцини на Спутник стасаа на македонско тло во точно 14 часот и 16 минути. Со возило за истовар внимателно беше крената големата сина кутија која заврши во комбена трансфузиологија и под полициска придружба замина кон поликлиниката Јане Сандански каде и ќе се чуваат вакцините. Наменети се за 3000 лица како прва доза. Мал дел од нив ќе прими медицинскиот персонал кој не стигна да се вакцинира со српската донација од Файзер, а другите се за лица над 70 години со хронични болести. Дозите за ревакцинација пак се со поинаков состав и треба да пристигнат, како што кажа министерот Филипче, за 3 недели. Ова вакцина се чува на температура од минус 18 степени. Станува збор за замрзнат раствор, тоа значи дека за разлика од Файзеровата вакцина која што се раствараше и од една вијала се вадеа 6 дози, ова е една вијала за од 0,5 милилитри за на еден корисник на вакцината, ќе се чува и тука се фрижидерите сместени во пунктот во Јане Сандански. На скромниот пречек за вакцините, чии преговори почнаа најдоцна, а сепак стигна први, беше и рускиот амбасадор во земјава Сергеј Базникин. Изрази надеж дека овие вакцини ќе помогнат во спасувањето на многу човечки животи. Убеден сум дека тоа ќе биде од голема важност за спасување човечки животи и враќање на македонската економија во траекторијата на растот. Ние секогаш сме подготвени да им помогнеме на македонските граѓани со кои уживаме во вековните традиции на пријателство и споделуваме заеднички вредности. Имунизацијата со руската вакцина почнува в среда. Матичните лекари ќе ги известуваат своите пациенти за редот на вакцинирање. Токму возрастните над 70 годишна возраст кои дојдоа на ред за вакцинирање според националниот план се најмалку заинтересирани за ковид имунизација. Од околу 170.000 лица на оваа возраст се пријавиле само 35%. Инаку земјава со Русија има склучено договор за набавка на 2000 вакцини. До крајот на месецов се очекуваат и 21.000 вакцини од директ ните преговори со Файзер. За кинеските Синофарм пак здравствените власти рекоа дека документацијата е подготвена, но не кажа ниту колкава ќе биде првата пратка, ниту кога ќе пристигне. Македонија во имунизацијата е најлоша на Балканот, најлоша во Европа и најлоша во светот. Таа власта се фали со една добиена кутија вакцини. Реагира од ВМРО-ДПМНЕ. Србија дневно вакцинира 40.000 луѓе секој ден. 40.000 луѓе. Само во градот Крагујевац се вакцинирани 60.000 луѓе. Во Врање, само во Врање, 30.000 вакцинирани луѓе. Во Пирот, повеќе од 15.000 вакцинирани. А Заев и Филипче
ни велат дека една кутија е голем успех. Имаа цела една година и добија само една кутија со молење и со просење. Ова зборува за размерите на неодговорност и на способност кој што ја гледаме во Македонија, кој што граѓаните на Македонија секој ден ја платјаат со своите животи. Денеска се регистрирани 333 нови случаи на COVID-19, а битката со болеста е изгубила уште 10 лица, од кои најмладиот на 47 години. Министерството за здравство информира дека во последните 24 часа направени се 2259 тестирања. Најмногу позитивни има во Скопје 182, во Кавадарци 22, во Куманово и во Охрид по 20, во Тетово 15, во Битола 11. Во останатите градови бројот на новозаразени е едноцифрен. Починати се 3 пациенти од Скопје, 2 пациенти се од Кавадарци и по 1 пациент од Штип, Велес, Кочани, Куманово и од Охрид. Вкупниот број на починати до сега е 3195, бројот на активни случаи 9239 лица. Бројот на новозаразени значително расте, а освен на полесно преносливиот британски сој на вирусот, ова се препишува и на непочитувањето на мерките и протоколите за заштита. Инспекторите велат дека имаат полни раце работа. Веселби, свадби, полни кафулиња. И покрај апелите и казните, граѓаните се уште масовно ги прекршуваат мерките за заштита од ширење на заразата. Инспекторите со полни раце работа. Александра Котели од Државниот пазарен инспекторат вели дека најголем дел од казните изминатава недела се напишани за работа на угостителските објекти по 21 часот. Најголем дел од непочитување на протоколите е поднос на работното време. И најголем број на непочитувачи на протоколите се нерегистрирани угостителски објекти, тоа морам да го напоменам. Кога се работи за непочитување на протоколите, тука законот си е јасен, прети се по основно закон за заштита на населението заразни болести, оно кое што нас ние како благодет дека можеме веднаш да го затвориме локалот. Приватни журки од раните утрински часови зад затворени врати, во ноќни клубови, хотели. За ваков вид забави во јавноста на големо се зборува дека се организираат. Скопје, Тетово, Гостивар се прави на листата градови каде се напишани најмногу казни. Во пресрет на празникот 8 март, Котели вели дека инспекторите се на готовс, но очекуваат дека и граѓаните и угостителските објекти ќе бидат дисциплинирани. Последнава недела можам да ви кажам бројка од над 4000 надзори на ниво на цела Република Северна Македонија од страна на државните пазарни инспектори. Над 37 прекршачни платни налози се издадени. Исто така морам да напоменам дека оваа бројка која што ви ја кажувам се уште се сублимира и дека се работи за основ на сите закони по кои што постапува пазарниот инспекторат. Додека секојдневно на големо се прекршуваат мерките, бројките на заболени од COVID-19 вртоглаво растат. Граѓаните кои ги анкетиравме сметаат дека растот на бројките изминати веденови најмногу се должи на непочитување на мерките. Најчесто не се почитуваат мерките. Е, погледете по кафичите, тоа врие. Па затоа што не ги почитуваат мерките. Најчесто е причината за тоа. Не држат расстојание. Маската ја носат неправилно. Че дефинитивно млади праве проблем, не стари. Стари нос. Има и несојасни граѓани, сакат да се групира, сакат да прослават. Дали спасот од вртоглавиот раст на бројките ќе биде воведување на нови рестрикции? Надлежните не ја исклучија можноста. Комисијата за заразни болести се очекува утре на состанок да предложи нови мерки со кои би се спречило ширењето на коронавирусот. Поранешни војници обвинуваат дека се изманипулирани. Министерството тврди дека сите ќе бидат згрижени. Дали предлогот на заев за широка коалиција во која би влегла и ВМРО-ДПМНЕ е со чесни намери или е политички трик? Политичките аналитичари велат дека за идејата веројатно нема ниту да се дебатира со аргументи поради поларизираноста на обштеството. Во меѓувреме, освен Ахмети, денеска ја отфрли оваа идеја и лидерот на ЛДП Горан Милевски. Тема на Јана Јосифовска. Дали на Македонија е потребна широка влада и колку оваа идеја на заев може да се оствари? Дел од политичките аналитичари што ги консултиравме сметаат дека таа е вредна за размислување, но пречка за реализирање гледаат во лидерствата на двете најголеми партии и ниската политичка култура во земјава. Добро е што сепак ја има, иако е задосната, и дека треба не толку лесно да се отфрла оваа идеја.
самиот друг дел од предлогот да не биде лидерот на опозицијата е малце непристоен предлог, нели, да бидејќи опозитот на тоа е, ако не може тие двајца да се договорат, тогаш може и Заев да отстапи. Јас мислам дека е најдобри двајцата да се повлечат, и Мицковски и Заев, и може би е време за жена да предводи владата на Македонија. Станува збор за ефтин политички маневар, односно трик. Заев во овие години како премиер покажа нешто дека дека има храброст, има итрина, која пред се од, е усмерена, насочена во негова лична корист, па не мислам тука само материјално, тука и политички, но нема капацитет ниту да биде премиер. Од друга страна имаме другата страна на истиот медал, тоа е господинот Мицковски, така да реално гледано не се пишува добро ни со едниот ни со другиот. За аналитичарите не е изненадување реакцијата на лидерот на Дуи Ахмети, кој како коалиционен партнер на Заев го отфрли предлогот за заедничко владење со опозицијата, бидејќи велат така би се нарушиле позициите на интегративците во владата. Ахмети е секако најискусен од сите политичари во сегашната констелација и јасно му е дека ова може да секако ќе биде на штета на Дуи, ако ништо друго и да останат во владата. Ке се намали бројот на позиции кои тие ги контролираат или имаат, но поголемата опасност е дуи да воопшто не биде дел од таа влада, бидејќи ако се поканува ВМРО да промени зошто не е алијансата, и тогаш може да извиси дуи. Би сакал да ја апострофирам реакцијата на дуи, без која тешко може да се направи влада кај нас, која рече дека па треба да имаме и опозиција. Што го право, нели? Каква е таа парламентарна демократија без опозиција? Вице-премиерот Лјупчо Николовски во денешно интервју за МИА ја дообјасни идејата на Заев за широка коалиција како подадена рака на ВМРО-ДПМН за заедничка борба против корупцијата и демократизација за доброто на државата. Но ваквата понуда не најде на поддршка од коалиционите партнери на СДСМ. Председателот на либерал-демократите Горан Милевски на социјалните мрежи напиша: «Ако си се сакаат, нека си се земат. ЛДП на таква свадба нема да присуствува». Пактови со мафија не правиме, реагираат денеска од ВМРО-ДПМН. Предлогот на Заев го сметаат за провидна игра и најдобар показател дека владата е разнишена. Овој негов предлог може единствено да се толкува како сламка на спас на кариерата на Зоран Заев и неколку луѓе околу него. Предлогот за влада дојде само три дена откако лажно се храбреа со тенкото мнозинство, а веќе следниот ден немаше кворум за работа во собранието. Од вештачката радост за наводно стабилно мнозинство, во собранието за три дена стигна понуда за широка влада, зашто Зоран Заев знае дека владата е на стаклени нозе и не може да функционира. И Заев и СДСМ, и сета јавност треба да знаат дека пактови со мафија нема, ниту пак ќе поддржиме. Прво ќе ве поразиме, а потоа ќе следува одговорност. Мицковски многу пати покажа дека нема никаков капацитет за заедништво, ниту сака да придонесе за доброто на државата, велат од СДСМ. И ги повикуваат пратениците од ВМРО-ДПМН да прекинат со блокадите во собранието. Мицковски со месеци ги лажеше граѓаните за неговата фатаморгана, дека има мнозинство и дека ќе станел премиер. Неговите нечесни лаги се распнаа како меор од сапуница. Мицковски доживеа уште еден дебакал во собранието, кога се изгласа доверба на владата предводена од Зоран Заев. Почитувани, поразите на Мицковски, многу на број, се показател дека со блокади, обструкции и работа на штета на граѓаните не може да успее. Очекуваме пратениците од ВМРО-ДПМН да го прекинат синџирот на деструктивни желби на Мицковски и конечно да застанат на страна на граѓаните и на државата. Министерот за здравство Венко Филипче денеска ја повика опозицијата да ги повлече поднесените 2000 амандмани за законот за нов клинички центар, а во замена за тоа опозицијата да ги контролира
изведбата на градежните активности, трошењето пари и целата постапка. Доколку опозицијата не ги прифати овие предлози, ќе биде јасно дека воопшто не станува збор за нивна недоверба или желба за унапредување на проектот, туку едноставно стратегија за блокади и неконструктивност, која веќе предолго трае. Смета Филипче. Од ВМРО ДПМН одговори дека нема да учествуваат во, како што велат, криминал и грабеж, бидејќи СДСМ се фали дека имало стабилно мнозинство. Можат да го поминат законот, но да знаат дека ќе одговараат за секое украдено евро потоа. Несериозно е со закон од неколку листа да им се даде за право да украдат над половина милиарда евра, стои во реакцијата на ВМРО ДПМН. Состојбата на лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски, кој вчера објави дека се лекува од COVID-19 на инфективната клиника, е стабилна, изјави министерот за здравство Венко Филипче. Имам информации и според моето стручно мислење од информациите кои што ги имам, мислам дека состојбата е стабилна. Институтот за политички истражувања од Скопје ИПИС објави анкета од кратко телефонско истражување за рейтинзите на политичките партии. Според резултатите, ВМРО-ДПМН е во водство од околу 2%. За опозицијската партија се изјасниле 23,1% од испитаниците, а за СДСМ 21,2%. Следуваат ДУИ со 6,9% и коалицијата Алијанса Алтернатива со 5,9%, а потоа е Левица со 4,4%. Анкетата била спроведена на почетокот на март на репрезентативен примерок од 1109 испитаници. Два канала за меѓународен транспорт на дрога пресекло МВР во две одделни акции вчера на јужната граница, во кои се запленети над 500 килограми марихуана, а три лица се приведени. Станува збор за марихуана која требало да заврши во Турција и во Грција. 47-годишен Скопјанец фатен и уапсен со над 500 пакувања марихуана на граничниот премин Богородица. Дрогата ја носел од Косово, преку Македонија во камион со приколка камуфлирана меѓу отпадна хартија. Полицијата го застанала во моментот кога сакал да ја премине границата со Грција, синоќе во 21 часот и 30 минути, а крајна дестинација била Турција. За пленетата марихуана на наркопазарот во Турција се проценува дека би достигнала цена од над милион евра. По предходно преземени мерки и активности, полициски службеници извршиле претрес на возилото Ивеко на граничниот премин Богородица и при тоа покрај легалната, нели покрај легалниот товар отпадна хартија, пронајдена е и марихуаната. Во текот на денешниот ден, против лицето од Скопје ќе биде поднесена соодветна кривична пријава и ќе биде изнесено пред судија на предходна постапка. Ова не било единствена работа за полицијата синоќа. Во друга акција запленила уште околу 93 килограми марихуана во близина на границата со Грција. Приведени се 24 и 28 годишни жители на село Селемли на југот од земјава, кои биле фатени во возило Шкода каде и ја чувале марихуаната. И покрај обидот да избегаат, полицијата ги фатила. На расчистување на овој случај работи и полицијата на Грција, соопштија од МВР. Во првата недела од пописот преку електронската апликација се само попишале 32.752 лица од диаспората, соопшти Заводот за статистика. Бројот на попишани расте секој ден. Проблемот со ненавременото добивање повратна порака за влез во апликацијата е надминат и апликацијата беспрекорно функционира. Само попишувањето за едно лице трае само 10 минути и воопшто не е сложено. Ги охрабруваме и ги мотивираме иселениците да одвојат кусо време и да се само попишат, соопшти од Заводот за статистика, и подсетуваат дека иселениците можат да се само попишат до 21 април. Поранешни војници со наполнети 45 години обвинуваат дека се изманипулирани од страна на Министерството за одбрана и не биле прераспределени во други институции со повисока плата и со бенефиции, како што им било ветено. Од Министерството демантираат и уверуваат дека сите ќе бидат згрижени. Од 96 само 30 луѓе се распоредени. Другите сме останати во подрачни единици за минимална плата од 16.000, али во тие 16 имаме минат труд од 20 години. Значи околу 15.000 плата имаме ние.
И сега ни обечаја тие дека ќе не прераспределат, ама тоа не се случи. А моментално се запослат луѓе од 76-та генерација, а за нас викаат дека нема место. Знаете дека отвараме нови можности преку пополнување на противпожарната територијална единица низ целата држава. Тој проект продолжува и годинава и ве уверувам дека ни еден професионален војник со наполните 45 години нема да остане незгрижен и нерешен во неговиот статус во однос на втората кариера. Ги завршуваме тука вестите, следните се во 21 часот, бидете и тогаш со нас. Имајте пријатна вечер.